Временска прогноза на телевизија Телма. Ни следува период на мошне пријатна временска состојба, период на стабилно време, така што утре низ целава земја ќе имаме сончево време, ќе има само мала до умерена облачност, ветерот слаб до умерен од северозападен правец. Поради разведрувањето во утринските часови, минималната температура ќе биде нешто пониска од денешната, но дневната ќе биде повисока, така што ќе имаме поголема температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура. Во Скопје наутро 4, дневна температура очекуваме до 21 степен. Куманово и Тетово 19, Велес 20, Гостивар наутро само 1 степен, студено овде во утринските часови, но топло во текот на денот, максимум до 18 степени. Битола и Прилеп 17, како и во Дебар, Охрид наутро 4, овде со дневна температура до 16 степени. Во југоисточните делови од земјава максимумот ќе се движи околу 20 степени во Демир Капија и Гевгелија, Дојран 18, Кавадарци 15 и во Радовиш пријатно во текот на денот, овде очекуваме максимум до 16 степени. Во Берово студено наутро, само 0, но и овде пријатно топло во текот на денот до 15 степени, Штип дури 19, Крива Паланка 16, Виница и Свети Николе и таму утре пријатна временска состојба во текот на денот, максимум до 18 степени. Во петок, како и за време на викендот, продолжува периодот на стабилно и сончево време, но и уште потопло. Максимумот ќе биде во пораст. Во петок очекуваме дневна температура од 17 до 22, веќе во сабота максимум во делови од земјава и до 24 степени. И во недела со пријатно време, ќе има мала до умерена облачност, но ќе биде топло, максимумот за недела од 17 до 23 степени. Од сега гледано во првите денови од следната работна недела не очекува промена, но има време до тогаш, најпрво да уживаме во убавото време кое ни следи. Пријатно.